Зоран Спасов ја негува македонската песна и покрај тоа што долго време живее во Швајцарија. Тој направи ремикс на своја песна, а соработката ја направи со македонскиот музичар маестро Сашко Велков. Заплакала мајка стара, чекајќи го печална род, чекајќи го синот дома да се врати, или барем топол абер да им прати. Зоран Спасов, кој покрај тоа што долги години живее и работи во Швајцарија, сепак на големо ја промовира и негува македонската песна. Тој во периодов има две нови песни, кои на некој начин ги промовираше неодамна при неговото гостување во дискотеката Палма на големиот јубилеј од менаџерот Хари Сековски. Па да, едната е нова, нова е песната, ремикс направена, нели, со летоска кога бев во Македонија со Сашко Велков кај него во неговото студио. Направивме ремикс на Срно моја, песната, која што порано ја имав снимено и онака. И сега направив еден ковер ремикс сам, значи си направив на своја песна ковер ремикс. И мислам дека интересна е снимката и дека и вечера направивме снимка со вас, видео, од кој што видео неколку кадри ќе одбереме за спотот кој што ќе го работам со вас во иднина, нормално. Зоран важи за близок соработник со повеќе наши музички имиња, а запрашан во поглед на забавите со македонски пејачи во далечната Швајцарија, во која живеат голем број наши Македонци, истакнува дека недостигаат сѐ почесто такви забави. Судба пуста.